Откако изминаа потребните 20 дена, откако беше објавен на 22 декември минатата година, Законот за регистрација на возила со странски регистарски таблички од вчера практично е во сила. Тоа значи дека регистрацијата на странските возила со намалени давачки ќе се применува во текот на цела година. Конкретно, сопственикот или корисникот, односно лицето овластено за оттуѓување на возилото или лицето кое ќе го купи возилото, ќе имаат можност да ги регистрираат возилата со 50% пониска цена од утврдената вредност на сите давачки кои се наплатуваат при увоз од страна на надлежните државни органи. Возилата за кои е поднесено барање за регистрација задолжително треба да ги исполнат следните услови: сопственикот или корисникот да ги има регулирано царинските и даночните обврски за возилото во рок од 6 месеци од денот на влегувањето во сила на овој закон и да поседува важечка сообраќајна дозвола, осигурување и зелен картон, а возилото да е влезено на територијата на Република Северна Македонија до 1 октомври 2020 година. Сопственикот или корисникот, односно лицето овластено за оттуѓување на возилото или лицето кое ќе го купи возилото, треба да поднесе барање за регистрација заедно со писмените докази за потекло на возилото, сопственост на возилото, регулирани царински и даночни обврски на возилото, запис од измерени вредности од емисии на издувни гасови на возилото, запис за техничка исправност на системот за стопирање на возилото, запис за техничка исправност на системот за управување со возилото, извршено осигурување, платени такси, регулирани давачки на име, надоместоци за користење на јавните патишта и за заштита на животната средина и други обврски пропишани со закон. Извршена одјава на возилото од надлежниот орган во кој е извршена претходната регистрација, како и неколку други документи за специјализирани возила.